Псалм 82 според православниот превод, а Псалм 83 според останатите преводи. Не премолчувај, не оглушувај се и не мирувај, Боже. Зашто ете, твоите непријатели вреват, а оние што те мразат кренаа глава. Против твојот народ зло наумија и се советуваат против твоите приврзаници. Рекоа: „Да одиме и да го истребиме меѓу народите, па да не се спомнува веќе името Израел.“ Се договорија еднодушно, склучија против тебе сојуз шаторите на Едом и Исмаилците, на Моав и Агарјаните, Гевал, Амон и Амалик и Филистејците со оние што живеат во Тир. Бидејќи Јашур се придружи кон нив, па станаа помош за синовите Лотови. Направи им го истото, како што им направи на Мидјаните, како и на Сесира, како и на Јавин, крај потокот Кишон, кои беа истребени во Ен-Дор и станаа ѓубриво за земјата. Постапи со нив, со нивните кнезови, како со Орев и Зев и со сите нивни кнезови, како со Зевеја и Салмана, бидејќи рекоа: „Да го присвоиме за себе светилиштето Божјо.“ Боже мој, заповедај да станат како виор и како плева пред ветар, како оган што изгорува дубрави и како пламен што запалува гори. Така и ти, подгони ги со својот виор, застраши ги со својот гнев. Исполни ги лицата нивни со бесчестие, па да го побараат името Твое, Господи. Да се засрамат и да се збунат за секогаш, да се посрамат и да загинат. И да познаат дека Ти си тој чие име е Господ и дека Ти си единствен Севишен над целата земја.